покажем како сами да си направите акаунт на DV Game Info и како да го користите. Значи, одете на Google, пишете DV Game Info, ја веќе сум напишал. Оди после одите на зачленување и овде потоа овде вашето корисничко име, ја Петар Новар ке пишам. Чекайте манку. Добро, ајде ке пишам. Ајде ке пишам. Ова. Електронска адреса. Петар Неуер. Чекайте манку, ја сгрешив адресата. .com. Добро, изберете лозинка, вашата лозинка. Еве, после буквите ги гледате и пишувате, мислам дека е последното ТТ. 1991, да, 4. Ворет. Сега одете на зачленување овде. Кликнувате е. Значи, бидејќи јас веќе имам акаунт од овој компјутер и не можам да правам така да. Добро, значи ќе одлучам што ќе следната епизода ќе ви кажам. И тоа е. Увидување од мене.